На дворешните компресори на хирушките клиники во Мајка Тереза се уште не се во функција. Канал 5 од извори на фирми кои вршале мерење дознава дека дел од извештаите се готови, но се уште треба анализи за целосно пуштање на компресорите во функција. Канал 5 денеска беше во обиколка на компресорската станица во ГОП 8 септември, за која министерот за здравство вчера изјави дека единствена болница во Македонија со нови компресори. Ковид-пандемијата била аларм за директорот Кристијан Костов, навреме да го смени целиот систем, освен новиот и обновен систем за кислород. Тој во соработка и совети со техничката служба на болницата ги донеле новите компресори во болницата. Ние овде бевме ковид центар и голем број на пациенти од болеста COVID-19 беа хоспитализирани кај нас и прегледувани. Така што тоа ни го вклучи црвеното светло дека нешто мора да се возобнови во болницата што се однесува со доторот на гасови, особено кислородот. Значи, кај нас постојат тие се три станици. Има една компресорска станица, значи, втората е станица за дотор на кислород и третата е вакуумската станица. И постои уште една нели станица за некислородни гасови, кои што се користат исто така во медицината, односно во одделот за интензивно лекување. Од техничката служба објаснија дека мора редовно одржување и менување. Во болницата постарите компресори се ставени во функција на технички одел, а новите компресори се во служба на хирушките сали и интензивниот одел. Ова е еден од петте компресори во болницата 8 септември. Чини околу 5000 евра. Со добро одржување и работа може да се користи повеќе и од две децении. Костов објаснува дека работата поради состојбата со хирушките клиники е зголемена за 100% во нивната болница и дека засега имаат потреба од медицински сестри да бидат пренасочени од Мајка Тереза и да работат во нивната болница. Проблем се средномедицинскиот персонал, кој што ни е необходен и за жал е недостасува во болницата. Така што ќе разговараме со министерот, односно Министерство за здравство, во колку се можни некои начини да добиеме некаков персонал, нели средномедицински персонал, кој што не би било од огромна помош за да може да функционираме. Проблемот со компресорите на Мајка Тереза е скоро 3 недели. Она што засега е потврдено е дека салите не се употребуваат заради мирисот на уље и пластика во операционните сали. Министерот за здравство Демири побара обвинителство да го реши случајот.